In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and a wine, you light up the skies. Pause on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Јас сум Сашо Тасевски, вашиот фамилиарен хирург од денес па надале и у будуće. Прво, многу ми е мило што примив толку многу повици од вас овие 2-3 дена, луѓе кои што не стигнале да се оперираат на мој термин, кои што ме праша, сугерира јас да бидам тој кој што ќе им помогне да го премостат својот здравствен проблем, така што ќе извршам хируршка интервенција. Многу ми е драго и комшијата од Трети што излезе во пресред. За ваша љубов ми остапи гаражата, така што операциите кои што ќе ги вршам во наредниот период ќе бидат кај него доле во гаражата, колата ја извади надвор. И се надевам на една успешна соработка и дека сите ќе бидете задоволни од моите поправки на вашето тело, да не кажам хируршки интервенции, ако ви звучи многу грубо. Одма да ви кажам, операциите на дебело црево, слепо црево, бубрези, срце, глава, значи сите можни абдомен, сите можни операции што ќе ги вршам ќе се вршат во извонредно стерилни услови. Значи овие апсолутно не мора да се плашите од тие интрахоспитални, како се викаат, бактерии. Значи тоа е све стерилизирано, како да ви кажам. Го поминав од комшијава, земав 4-5 кила ракија, 60% пизду пожар му е ракија. И земав со ракија на поминав убаво, да знаете, да не се плашите, тоа ќе биде стерилно, постерилно здраво. Подобро него од било која болница овој кај нас. Ич да немате гај. Инструменти туку што ми стигна од месар, од месаров комшијава исто, да не го споменувам, ајде, у моја зграда живее, и од аутомеханичарот кој што е пред зграда. Значи, инструменти кои што се најбарени моментов во светот за хируршки интервенции и што е најважно од материјалите од кои што се направени, нерадиосувачки челици и така натаму. Значи, како да ви кажам, стерилизатор исто имам. Не ја гледате ова, ете го позади, стерилизаторот, значи тоа и да има некоја бактерија што не ми се верува на нив, значи тоа ќе ја спржи, ќе јебе мате. Значи вака, еве го, инструментот со кој што ќе ве отварам, зависност, од извонредно е остар, да не ви демонстрирам сега. Оно што е интересно, новитет, што ќе почнам веднаш на самиот почеток, не се секирајте, анестезија, значи кај мене, анестезија нема да плаќате, анестезијата ја покрива фондот, тоа е, овој инструмент, значи, да не се секирате, значи, ве анестезирам без никаков додаток. Со ова, да кажеме, со овој инструмент, ви правам клистир. Многу е пријатно, да ви кажам, кој ќе ве клистирамо на предоперации вамо тамо, значи многу е благопријатно чувството. Ова се става на еден овој друг електричен апарат, на струја се пушта и ова вака врти, и такво е чувството, да ви кажам, кога ве клистира човек што ќе барате уште. Значи, ќе речете, докторе Сашо Тасевски, ве молам уште еднаш што тој клистирот и операција, знаете, операција ко операција, една нога секојаш ти е на оној свет, другава на овој се, али вика задоволство барем случајно, ако тргне операцијава полошо, задоволството барем 2 пати да го осетам, клистир многу важно. Со овој инструмент ќе ви правам трансфузија, доколку има потреба, само земаш, тука имам еден леген, овакво, пластичен, мислам легенот е од пластичарски, иначе тоа е, мислам како да ви кажам, тоа е сад кој што се користи во напредните хируршки интервенции. Значи зимаш тука крв, крво, што си собирал од вамо тамо, крводарители доле, мачки, кучиња, вамо тамо. Да сум крводарители доброволно сите дале, немојте да мислите дека нешто на сила негде сум, или не да е Боже сум цицал. Мислам крв.
Не. Значи само вака зимаш од тоа легенот и каде треба дотураш во крвните садови, кај пациентот, кај овој што треба да се многу прецизен, значи тука има и, вие не го гледате тоа, мерни единици доле, колку милиграми крв треба да се додаде, значи само црпиш и многу внимателно, пример, додаваш во артериите, да кажеме, и тоа е, нема мука. Овај инструмент го служи најсовремена технологија за процедување на крвта. Нели, ја прочистуваме низ овој инструмент, значи овде све што е некој лош отпад у крвта, лошо семе, лоши гени, тука све се задржува, тоа све отпаѓа благородничка, плава. Значи, од кога ќе ве оперирам, после тоа, значи сите ќе имате плава крв, тоа заборев да ви кажам, тоа не влегува и у цената. Значи сите сте благородници, пошто ја прочистувам крвта многу добро и нема да патите генетски болести, такви работи, ненормалности од глупоќа нема да патите, затоа што и гените што ги носите као глупоќа, например, гени што ве натераат, што у животот така ви работат да мислите дека сте семоćни, да мислите дека можете да направите се, да се замислувате дека сте нешто што не сте, например, се замислувате дека сте доктор, а вие не сте доктор. Ме разбирате? Или се замислувате дека сте Бог, а вие сте куродовца, да кажем. И тие гени на глупоќа се задржуваат, тоа нарцисоидноста, тоа гените што носат, тука све останува во оваа, нели, прочистителна станица, така да кажем. Што значи не се секирајте, кој легнал кај мене, тоа го знаат оние претходно неколку што имале таква среќа, кој легнал кај мене, мислам, под моја рака, под мој нож, мислам, станал, или го станале, битно, да, не се секирајте и значи, во моите хируршки, како да кажам, вештини да не се сомневате. Глејте како ми спие руката, погледнете ова мирнотија, ова прибраност, ова е рака на школуван хирург, со 10 дипломи и специализација од медицински факултет, со лиценца од лекарска комора. Погледнете како ми спие руката. Али со оваа сечам, тоест ке ве сечам. Но не се секирете, имам јаженце, вака го врзуем за раката, го ставам вака околу да ја смирам и вака затегам јаженцето, она се смира руката и onda прво ви давам анестезија. Какао! Значи спиете 3 дена. А може и подугачко, зависи, мислам, од колку ќе употребам доза од анестезија. Плаќање, нели, отпосле можете и на рати, кај мене, нема да бидам скап како Филипче, што ви наплаќа операции на мој термин со државни инструменти, како се со државни овие, како се вика инфраструктура. Значи, јас сум ви, знаете што добивате со мене, луѓе? Ако ја ве оперирам, добивате врвен хирург, Џоа од Париз, од Хјустон, од Анкара, од пичке си материне, со тоа што добивате врвен хирург, али по цени од AliExpress. Па кај го има тоа? Затоа, додека сум во филм, во расположение на мајка Тереза, искористете ме, пошто немојте да мислите на клинички дека некој поквалитетен од мене ќе ве оперира, или не знам каде у некоја друга приватна установа, болница кај нас. Немојте да... Тука сме, мислам, како да ви кажам, значи, рачунајте дека јас сум барем 3 копија со знаењето над нив. Баш кај имам инструменти, бе. Тамо, бе, го ви даваат анестезија, бе, дрогираат со морфиум, со пич, со кој знае што ве дрогираат, бе. Ова е на природна база анестезија. Ја користам само еко-методи и еко-инструменти. Затоа моите пациенти живеат ко желкине, ко орлине. Еве, до сега имам неколку, прашајте ги. Над 100 години имаат. Дури сега ми се жалат, сакаат да ме тужат.
Вика, шо ни направи бе човек, како не поправи, сега не можеме да умреме. Доседно им сакаат да умрат, не можат да умрат. Вика, шо ни направи бе човек? Викам, шо мислите, сакате со најдобриот, сакате кај најдобриот да ве оперира. Нормално, ќе живеете 200 години, ако треба, плюс ДДВ, 18% на тие 200 години. Драги мои пациенти, само овде изгледа можно некој да заврши факултет, а да не заврши средно школо. Продолжи. Што се појави на мајка му пичката? Што сакав да ви кажам? Се сеќавате на случајот, тамо кај беше тој Струга, тој типот што правил абортус и вадел органи на родилката, што му се случи бе, луѓе? Отиде затвор, не. Претходно случај на умрени деца, луѓе што умреа од вадење зап, процесуирали некој нешто бе. И замислете, 3 дена се храниме душевно емотивно преку Фейсбук со онаа Дилајлана, што имала само 5 испити дадено на медицински, а под нејзина ингеренција, инфлуенција, под нејзин надзор биле преку 1000 пациенти, као матичен лекар, меѓу кои 36 деца до 6 години. Типичен пример на нашава небулоза у која што живееме со децении, заради тоа што ги посраа сите критериуми и сите вредности, сите правила во животот, во општеството, при вработувањата, при вреднувањата, при поделбата на статуси, во градењето на кариери, во оценувањето, во проценувањето, во наградувањето. Знаете дека во Америка на секој 100.000 овакви има 7 дипломирани лекари. Луѓе, има 7 дипломирани лекари. Во Германија на 100.000 имате 12. Во факинг Вукојебинава на 100.000 луѓе во Штипски медицински факултет и оној во, како се вика, во Тетово, имате 600 лекари. 600. Тоа знаете ли што значи? Дека навистина можете до вербата да ми ја дадете мене, ја да ве оперирам, енеа ми ја отстапи гаражата, првата операција ми е сега, колку е саат, 9:25, во 10 ми е првата операција. Отварам глава, нели, со помош на овие 2 врвни инструменти, отварам глава, вадам тоа мозокот, го ставам на вакво, на центрифуга, у машина, се пере, го враќам назад, затварам глава, со истиот инструмент ја шрафам, нели, тука се наоѓаат тие шрафови, и коновси. Значи, мене исто можете да им верувате ко на нив. Дури кај на мене повеќе, пошто имам животно искуство поголемо. Баш кога сум отворил неколку операции, вишам, овие немаат. Значи, уште еднаш ги повикувам властите во Македонија да влезат не људски, човечки, онака љубезно граѓански, што се вика на медицински факултет, по тие коморите, по тие установите медицински, приватни јали државни. Не љубезно, со карате внатре да им влезат. Ако треба 3 дена, сите на мој термин ке дојдете кај мене,
ама 3 дена ниедно од овие установи да не работи. 5 дена, недела дена. Не се секирате, јас сум тука, јас ќе ви ги покривам сите, имам и екипа зад мене на стручњаци, вака исто ко мене стручњаци, кои што имаат по 15 специализации, што на Facebook, што на Instagram, не е битно. Тие се дипломи, како да ви кажам, имаат тежина, специфична тежина. Очигледно нашиве дипломи, на овие нашиве факултети, набием им га мајке, немаат никаква помала специфична тежина од пердув на кокошка имаат. Тоа ви е. Значи, влезете им внатре со карате. Не со онака, не можете да отворите документа, видиме документацијава диплом. Не, со карате. Оти, после ова, што се деси со ова Дилајлава, што не убедуваше на телевизија дека она не е знајала, она појма немала, што не правеше будали и ни вреѓаше интелигенција, рачунајте дека ако оваа нашава Дилајла со 5 положени испити лечала луѓе, можете да замислите што се случи оној Таборан Дуи што му делеше дипломи, што се купува. Можете да замислите тамо што се случува. А знаеме што се случува, пошто имаме пријатели кои што се вработени по клиничкиве центри, по овие болнициве, кои ќе ни кажат, кои ќе дојдат, вика, тие завршени по вамо, по тамо од Дуига. Појма нема. И затоа изборот секојаш нека ви биде било што, во било кое време, само мене у инбокс, порака у инбокс, значи, оперирам од, не дај Боже, тумор на простата, тумор на мозок, овие, уградуем стентови, операција на срце, бубрези трансплантација, пластична хирургија, значи, што сакате, можам да ви сменам личен опис за 2 секунди, значи, имам алат, и никој нема да ве препознае. Ова ботокс и филери, све силикони, то обожаја силикони, обожавам да местам само, мислам и да разместам и да местам и да разместам. Не е битно. Битно додека ме имате, искористете ме. И нормално сега, и ќе ме збогатите малце. Ама некако овој другиот што ви наплаќа, ви го спомнав преска. Сепак сум јас. Еден скромен дечко, голем хирург, со големо знаење, но не толку, мислам, не алчен. Значи, ја можам да поминам денови со бифтек, со тартофи дробени, овој рендани од озгора со Дом Периньон, кои сите вие, нели? Ете тоа е, да не јадам говна. Нема шо да разговарате со Дилајлата и со тој таму и со... Апсете то одма, бре, одма.